За вашето утрешно мени, како главно јадење, ви предлагаме да подготвите ќофтиња со ориз во сос. Во тенџере со зовриена вода на оган го ставаме оризот да се вари. На крупната страна од рендето во длабок сад ги рендаме половинките домат. Две јајца кршиме, ги додаваме во садот со меленото месо. Посолуваме. Наросуваме мелен црн пипер. Макдоносот ситно го сечкаме. Го додаваме во садот. Мешаме со лажица. Полуварениот ориз го истураме во цедалка. Исцедениот ориз го додаваме во длабокиот сад. Промешуваме. Додаваме мешан зачин. Додаваме една лажица црвен пипер. Уште еднаш мешаме со лажицата. Потоа во чинија ги кршиме преостанатите три јајца. Посолуваме. Јајцата ги матиме со видлушка. Од смесата со мелено месо формираме тркалезни ќофтиња. Ги свалкуваме во брашно. Потоа ги ставаме ќофтињата во чинијата со изматени јајца. Со помош на две вилушки ги свалкуваме. Ќофтињата ги ставаме да се пржат во поголема количина загреано масло во тава на оган. Испржените ќофтиња со лажица решетка ги ставаме во огноотпорен сад. На преостанатата мрснотија ставаме две лажици брашно да се пржи. Откако брашното ќе се испржи, го додаваме преостанатиот црвен пипер. Ги додаваме изренданите домати. Налеваме 200 милилитри вода. Посолуваме. Промешуваме. Откако сосот ќе ја добие потребната густина, го додаваме во огноотпорниот сад. Садот го ставаме во рерна. Печеме 30 минути на температура од 210 степени. На чинијата за сервирање ги сервираме претходно сварените ситни макарони. Потоа на чинијата ги сервираме ќофтињата со ориз. Преливаме со сосот од садот. Украсуваме со гранче макдонос. За подготовка на ова јадење нам ни беа потребни 60-ина минути.